Донесената пресуда е во законските рамки предвидени за овој вид на кривично дело. За овој вид на кривично дело е предвидена казна затвор од 1 до 10 години. Судот ги примени и одредбите за ублажување на казна, па обвинителството, имајќи предвид исцрпното образлагање на судот по однос на отежнителните околности, а малиот број на олеснителни околности, сепак ќе го почека писмениот отправок на пресудата, имајќи предвид и начелото на хиерархија и субординација, ќе донесе одлука по однос на поднесување жалба за висината на казната. Обвинетата јасно, гласно, недвосмислено го призна кривичното дело, што е голема доблест и што влијаеше и на висината на казната која беше изречена од страна на судот. А по однос на она што прашавте, се согласи одбраната со куќниот притвор, без оглед што некогаш во јавноста мислат дека 2 и 2 е 5 за правниците, 2 и 2 е секогаш 4, па имајќи во предвид изречената казна, времето поминато во куќен притвор и времето кое останува, мислам дека е интерес на клиентот да се согласи со мерката куќен притвор.